I pozdrav ste, ja sam Nikik Zdorov, te von o to video. Deneska Luje pravim reakcija na Bojan Petrovski BP Skara pesnata. Znači, vidov neka i Stavreski ima napravljeno reakcija. Ja trebaše da ja objavam pred 1-2 dena, no GP istade pesna. I togaš napravi reakcija na GP i posljedan den ja si je istadov pesnata. Така да, денеска, значи, правиме на своја реакција, само да е добро. Како ќе слушнем се овде на почетоков, значи, ќе вратам назад, дека е битот од Lil Pump. Иначе, поздрав до овој човек што ќе ви излезе на екрана, доколку сакаш и ти да си поздравен, само лупни лайк, лупни сабскрајб, идеме до 700, преако, преако, значи, ќе поидеме много брзо, така да, одиме плей. Yeah. Нова песна. Нова песна. Само за вас. Yeah. Нова песна. Оди. Нова песна. Почнуваме. Бие се за. Сакам да јадам скара. Сакам у баскара. Скара! Сакам да јадам скара. Сакам у баскара. Стоп! Значи, дали сум ја слушнал песнава, со Ставрески пеевме некој мини дел, че да речам, многу малку пеевме, така да, немојте ми се лютите доколку ја јам слушнато или пак не, то се вие запрашајте. Кова си брат, кепове брат, сака скара, печено, пржено, многу сака, сакам да јадам скара, сакам у баскара. Сакам да јадам скара, сакам у баскара. Кова си брат, кепове брат, сакам скара, да јадам ја, скепа брат и у баскара. Сакам кепове брат и колба си брат, сакам у баскара, јас да јадам пржено. Добар глас, имам добар глас. Така на комбачиња и убај домачиња. Јадам, јадам, јадам у баскара, јадам кобасу, кебап и сосем, јадам само скара, у баскара, у баскара, сакам само скара. Умилено ми е скара. Другите прават лошо, само баба ми ја прави добро. Само баба ми. Сакам да јадам скара, сакам у баскара, сакам да јадам скара, сакам у баскара. Кобаси бра, кебап и бра. Jak efekt ova, no, ne stoji to fekčo. Sakam kebapi brat i kobasi brat. Sakam skara jes, da jedam prženo. Sakam mogu skara jas, bobečki i kebapi. Vodkosti kobavčinja i ubaj domačinja. Jadam, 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 uba skara jadam. Kobasi kebapi srce, jadam sam. Baš me, kako što bi se rekao, me vozi pesmama, voda, ok. Другите ја прават лошо, само баба ми ја прави добро. Сакам да јадам скара, сакам у баскара. Сакам да јадам скара, сакам у баскара. Колба си брат, кебап и брат. Сакам скара, печено, пржено. Сакам скара, сакам да јадам скара, сакам у баскара. Сакам да јадам скара, сакам у баскара. Колба си брат, кебап и брат. Сакам скара, печено, пржено. Шакалака, сакам да јадам скара, сакам у баскара, сакам да јадам скара, сакам у баскара. Кова си брат, кебап и брат, сакам скара, печено, пржено, сакам скара. Не заборавајте да ја лайкните ова песна и следна песна очекувате наскоро. Скара! Много съм улит, бе. Нова песна... Стоп! Нова песна со Бојан Петровски, иначе со мен издяк е бидит. Не се заебавам, шо да не, ако сакат некоја песнича да направиме, зашто не, ете, ќе се договориме и однака се име некој път на Дискорд, така да. Јас се надевам дека ви уживавте и оставете лайк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме с новото видео, рапапапапа и рап! I'm sad to know ya, I'm sad to know ya.